Месец март е посебен затоа што се одбележува Денот на жената. По тој повод нашата градинка со нашите најмили организира настан „Секој цвет раскажува приказна“. Секое дете ќе има можност да одбере неколку цветови и да си ги обои во најразлични бои по негова желба. Пред да ги одберат своите цветови, треба да остават срце во знак на љубов и почитување кон жената. Затоа што почитувањето и вредноста на една жена се учи од најмала возраст. Настанот е креиран од црно-бели линии, едноставни, тивки, без боја. Но токму тие линии станаа платно на кое децата ја насликаа својата љубов. Како што гледате, од црно и бело се роди пролет. Секој цвет што го обоија носи порака, емоција и една мала, но искрена приказна. Децата се тие што ја внесуваат бојата во нашите животи. Тие не учат да гледаме со срце, да се радуваме на малите нешта и да ја славиме љубовта секој ден. Во секој лист, во секоја боја и во секој потек се крие благодарност, нежност и една искрена детска насмевка за најважните жени во нивниот живот. Затоа, кога децата создаваат, тие не прават само цвет, тие подаруваат љубов. Секој цвет раскажува приказна. По повод 8 март, Денот на жената, нашите мали уметници со многу љубов и креативност создаваат шарени цветови, секој со своја посебна приказна. Нека овие цветови бидат потсетник дека токму од најмалите раце доаѓаат најголемите бои во нашето секојдневие. Среќен 8 март!